10 години на власт беше СДСМ, 10 години на власт е ВМРО-ДПМНЕ. Да, и едните и другите сносат вина зошто нивото на развој на Република Македонија не е на повисоко ниво. Ние може да говориме за последните 5 години, затоа што сме сега веќе во изборна кампања, во предизборие, што во изминатите 5 години можеше поинаку да би направено. Зашто ние тврдиме дека имаше низа на погрешни стратешки одлуки, кои ја доведува Република Македонија на ова дереже. Секако, ајде да ги видиме тие стратешки одлуки. Вие сте премиерот кој што одлучи да склучи договор со Microsoft и да македонската администрација да користи софтвер од Microsoft. Зошто се случи на таков чекор, бидејќи ние веќе користевме open source бесплатен софтвер, имавме тимови во нашите министерства, јас имам пријатели кои што одеа на обука во Америка. Толку ли беше привлечно на тоа момент да се ракувате со Бил Гејтс, што моравте да склучите таков договор? Значи јас се ракував со Бил Гејтс во февруари 2005-та, од кога беше склучен договорот во периодот на моите претходници како премиери. Но владата на СДСМ го склучи договорот со Microsoft затоа што сметаше дека на Република Македонија и треба такви стратешки партнерства. И мислам дека не погрешивме. Вие сега, веројатно, тргнувајќи од некои своји лични искуства или од подобро познавање на информатичкото општество, може да тврдите дека сме имале и други можности, но во дадениот момент проценка на владата која предводеше СДСМ, а не јас, беше дека токму Microsoft треба да биде нашиот стратешки партнер. Зошто една Ангела Меркел не го направи тоа, кога Германија е милион пати побогата од нас, па тие не склучува договор со Microsoft? Зошто ние сиромашни, боси и гладни да му даваме пари на Бил Гејтс, толку ли се најдовме ние паметни? Па реално, ако се споредуваме со Ангела Меркел, мислам дека интересот на малите држави, на моќ на Германија, е сосема различен. Република Македонија генерално, затоа што има проблем со промоцијата на нашата држава и на потенцијалите кои ги има, затоа што постојано сите како папагали повторуваме, независно кој е премиер, дека сакаме да бидеме атрактивна бизнис дестинација, нема подобар промотор на Република Македонија, наместо да трошиме толку силни милиони евра за економски промотори. Нам ни треба бренд имиње, како што е Microsoft, како што е Johnson Control, како што е Johnson Meti, да дојде во Република Македонија и врз основа на сопствените искуства да привлече други странски инвеститори. Ова сме веќе кај Johnson Meti и кај Johnson Control. Се сеќам на оној дуел меѓу Црвенковски и Лјупчо Георгиевски 98-ма. Сигурно се сеќавате и вие. Како не? Дали се сеќавате на момент кога Црвенковски му се смееше во лице на Лјупчо Георгиевски зошто овој се одлучил да прави слободни економски зони? Па кога го прашуваше каде си ти видел слободна економска зона, па Лјупче му врати, има во Романија, има и таму, има таму. Како е тоа можно СДСМ ностоп да се смее на идеите на десницата, а потоа секогаш тие идеи да се видат корисни? Еве, вие сега се смеете на таа, мислам, фигуративно кажано, се смеете на идејата на нашите економски промотори. Но зарем тоа не е добра идеја, зошто да не се оди да не им се каже на тие економски форуми, на тие компании, мултинационални корпорации, да им се каже дека постои едно мало заимиче Македонија, да го стават во нивниот план на инвестирање, кој што циклуси траат по 5 и по 10 години. Што е тоа толку лошо? Значи, јас не се смејам на економските промотори, говорам само за ефектот. Ефектот е нула. Кога говориме за слободните економски зони, промотор на слободните економски зони беше господин Васил Топурковски. Значи, во 98-та, во програмата на коалицијата за промени, влезе идејата. Се смееше заради политичките импликации кои настана од стратешкото партнерство кој го градеше тогаш Лјупчо Георгиевски, Васил Топурковски, Никола Груевски. Зошто вие не ја водите таа идеја? Па ние отворивме слободната економска зона во Бунарджи, кој кога пропадна проектот со Тајван. Джонсон Контрол е донесен во времето дека бев јас премиер на Република Македонија. Отварањето на фабриката се случи во времето на Никола Груевски, тоа е нормално во држава. Гуштеров кажа дека тоа е двоен успех на двете страни. Гуштеров е најзаслужен, јас, ако тој вели двоен успех, затоа што и тој се обидува сега да говори со политички речник, тој беше најдобриот промотор. Значи, владата на СДСМ и тој вие што говорите, крут министер за финансии, направија за прв пат Република Македонија да е победи, да речеме, на Полска, која знаевме дека е конкурентот на Република Македонија. Но благодарение на господинот Гуштеров, кој имаше инсайдерски информации, промоцијата на Македонија е направена вистински начин, но ги знаеше и предностите, да речеме, на една Полска, кој го имаше пристаништето Гданс, и заради тоа беше фаворит.
државната помош која даде Република Македонија во делот на транспортните трошоци и во делот на делот платите за вработените, идните вработени во Johnson Control, ја направи Република Македонија да има подобра понуда од Полска. Затоа што вие, кога говориме веќе за капитализам, нема сентименталност при странските инвестиции, затоа треба да бидеме свесни. Ја сметав дека од тоа излековме позитивно искуство дека државата, мала држава како Македонија, секогаш кога претендира да биде атрактивна, својот интерес не треба да го искажуваат промоторите, туку на највисоко ниво. Премиерот на Република Македонија треба да биде тој кој ќе гарантира дека определена странска инвестиција може во Република Македонија да издржи пред се тоа да ни ги интересира промената на власта. Лошото искуство што го имаат сите странски инвеститори почива на правната несигурност, дека преку ноќ се менуваат законите, дека зависи расположението на администрацијата во зависност од тоа кој е на власт, дека сето она што го имаме како бариера административна не се руши со тоа што, да речеме, некој од промоторите ќе повика некој од светските брендови да инвестира во Република Македонија. Господине Бучовски, вашиот ефект врз основ во однос на економското заздравување на Македонија можеби нема некои директни показатели, но вие сепак индиректно помогнавте Македонија економски да заздрави преку подршката на рекомниот договор. Бидејќи една стабилна земја само таква може да привлече и инвестиции и да има бизнис. Сведоци сме дека 2001 година. Политичката стабилност, тоа како што тргнувате врз основа на разговорот, затоа што не се сомневам дека Груевски во изминатите 5 години имаше бројни контакти со потенцијални странски инвеститори. Нив најмногу ги одвраќа политичката нестабилност. И значи, никој нема да вложува во држава која е политички нестабилна, во држава во која објективно ова што говорев, имаме правна несигурност, во држава во која немаме евиденција на недвижностите целосна. Мислам дека во делот овие сегменти е поправена состојбата, но во крајен случај, никој не вложува во држава која нема перспектива. Ние сметам дека пропуштивме многу, како држава. Не е тоа сега веќе тајна. 2008-та сметам дека беше клучната година, зошто не се реализира веројатно и дел од ветувањата на ВМРО-ДПМНЕ. Ако влезеше Македонија во НАТО, реално ќе имавме економски развој и стотици милиони нови странски инвестиции. Гледајќи го искуството, да речеме, не на Албанија, која сега влезе, или предходно Бугарија и Романија. И мора да говориме дека има и сериозен ефект на економската состојба во Република Македонија, тоа што во 2008 година во Букурешт не успеавме да влеземе во НАТО. Цел време го спомнувате Букурешт, јас сепак убедливо упорно се трудам да го ставам за втори дол на емисијата. Не сакам да ми избегат они други идеи што ги имам замислено, а ќе се навратиме на Букурешт, сепак тоа е многу битен момент. Вие затнавте една многу интересна идеја во македонската политика, тоа е правењето на Македонија како бренд. Дали не мислите дека тие ваши кампањи што вие ги плативте во делот на CNN, каде што Македонија требаше се покаже како атрактивна туристичка и дестинација за инвестирање, сепак беше нарушена токму изминативе неколку месеци кога СДСМ се обидуваше да створи една ситуација во Македонија дека изборите ќе биле лажирани, некои новинари одеа до таму да е се сеќавам на колуната на Бранко Тричковски во Глобус, каде што кажа дека нашите избори ќе бидат кланица, каде што ќе има крв, ќе има... Значи, дали не мислите дека СДСМ претера со тие своји предскажувања, обидувајќи се да се заскрие зад евентуално алиби? Дали тие ја жртвуваа Македонија како политички бренд? Ние на некој начин се посрамивме пред сите амбасадори, бидејќи на некој начин се кажува дека македонските избори ќе биле кланица. Зошто такво рушење на имиџот на Македонија, кога што се упорно се трудиме да го одржиме на некое позитивно ниво? Јас не би правил таква паралела. Мислам дека ниту еден новинар, било што да прогнозира како ќе се одвиваат изборите, не може да нанесе штета на Република Македонија, онолку што може да направи штета пред се актуелната власт или воопшто политиката. Така. Тука не амнестирам и улогата на опозицијата. Значи, воопшто имиџот на државата се гради врз основа на она што го имаме како реална состојба, не само дневно, туку генерално. И мислам дека тука кој ќе се погледнат состојбите во Балканот и покрај тешките зборови изречени од една или од друга страна,
во изминатите 10 години, зашто правиме сега 10 годишни на Тохридскиот рамковен договор, во последните 10 години